Грчките граѓани од денеска на мобилниот телефон со притискање на копче ќе ја најдат својата лична карта и возачка дозвола преку новата апликација која денеска ја представи грчкиот премиер Кириакос Мицотакис. Двата документи ќе може да се чуваат во дигиталниот паричник, каде што досега беше сертификатот за вакцинација и тие веднаш стапуваат на сила.